Здраво, бација, како сте и добро дојдовте у ново видео. Денеска ќе снимаме реакција на песната на Давид, која што се вика Злато мое. Денеска искочи и верувам дека е предобра. Мислам, ја имам слушнато еднаш како што можев да видам колку е добра, од страна на квалитет као спот е супер, од страна на звук као милозвучна е, не те болат уши од незе, до сега као за едно слушање на брзина, колку што успеав да слушнам, е топ песна и сакав да снимам реакција затоа што Давид е нов изведувач на песни, поточно ова, верувам дека му е прва песна, претходно има кавери само снимано и тоа му е на српски, а македонец е. Зашто да не го поддржиме Давид као македонски нов изведувач на ваков стил на песни, кој што верувам дека е еден од ретките у Македонија? Затоа решив да снимам реакција. Реакцијава ќе ја снимам со Јас не знам кој е Давид. Да, она ја нема слушано ни еднашка песнава, буквално. Ни еднашка ја нема слушано. Ја имам слушано, ја прашав дали сака да снима реакција со мене. Ајде, зашо не, ќе видиме. Пред да кажете некакви коментари за мојата шминка, да знаете дека секад кога сум многу нашминкана, идам на настани и пошто јас и Стојан решивме да славиме убави моменти некако, валјда решивме, не знам, може ќе имам согласност тоа, да ви кажам дека дипломирав, идам од таму. А претходниот пат се сликав, така да. Е, ова ми е мојата прослава на видео. Е. Браво, честито. Мило ми е што сега имам девојка што она со доказ е попаметна од мене. Имаше уверение и претходно, ама беше као Добро, ама сега ефтен, да. Официјално попаметна е од мене, јеби го. Може book smart, street smart, ќе видиме. Има уште. Ќе видиме, да. Е, па да почнеме со реакцијава на песна, баце, така. Спремна сум. Мислам, сега она како академски граѓанин е постручна од мене во вакви ствари него ли јас. Нели си академски граѓанин до моментот кога ќе се запишеш на факултет, без разлика дали ќе дипломираш или не, ти си академик. Не, јас сум академик уште што ја тргнав на факултет и не се отпишав. Пак си академски граѓанин. Не се отпишеш, си академски граѓанин, тоа не мења, као ти си решил, па се до кај терало, тоа не е битно, гледам така стварите, али она е со диплома. Дали може ли да почнеме? Може ли да почнеме? Ми смо имали за злато. Уште на почетокот сакам да кажам дека, углавном, кажав, мислам, и у најавава на видео, дека аутотюнов не е, углавном не сум го сакал никад, не знам за тебе, али ја никад не сум сакал песни со аутотюн, затоа што најчесто изгледаат многу неоргански, изгледаат многу компјутерски и гласов им е многу, не знам, не е окей. Барем за уши не е окей. Ова има аутотюн, мислам, очигледно е дека има, увослушно е дека има аутотюн, али е многу добро сработен. Реално е супер сработен. Според мене, барем до сега. Не можеш ти да кажеш што ја имам слушано. Ова е некоја секунда од песната, 11 секунда е ова. Да, ама јас имам еднашка преслушано, онака, сфаќаш? Тоа сакам да го кажам, си го имате на памет, за да ја гледате на тој начин песна. На слушате на тој начин. Јас сум рокер, валјда. Не знам ни што сум веќе, небитно, да не клавам етикети. Со диплома. Со диплома, рокер ли со диплома? О, шит. Небитно, битно, знам дека постојат вакви песни, ми се свига тоа што ако е македонец, е супер што некако почнува ваквиот тренд на вакви песни, пошто имам слушано некаде наваму и натаму, ама ако е наш, тоа е као, добро, тоа е супер. Е. Стварно мислев дека од почетокот е србин, викам, чекај, не македонец, ама песнава сватив дека ја направил на српски. Добро му иде, не е, на пример, некој глуп српски да не знае да го фати, го фаќа добро акцентот. Е углавном си го има вежбано српскиот човек. Песнава е углавном правена од Темелко. Темелко, ако не го знаете, Темелко е човекот кој што ги прави песните на Нешо, на Валери, да. И као, мислам, проверен квалитет. Реално. Македонски. Наш да. Македонско производство. Да, со сонце да така. Стај го тоа. Обечао сам да ћу победити само. Молам? Што збори? Ништо. Ништо. Згодно момче, мислам. Јас го имам на згодното, да се разбереме, али дечково е симпатичен за сите што се 16 годишни. Шо? Не снимаме реакција. Уствари, нема врска, ајде. Зашто? Што реков? Ми смо имали за злато. Еј, добар битов е. Битов е предобар, реално. Ми се свиѓа. Дека знае да пее, да, ама и да не знае да пее, као не е она ептен да бега од, како ти кажам, од скалава на која што му е гласов, као не е, него е, не као, бре, не бре, као, онака цигари. Не е буквално кец нула, кец нула, него го има ова измеѓу, сфаќаш, као. Така, така. Живот свој у љубав и рацу. Бомбон, го знаеш спотот Бомбон? Е, па ова е мушката верзија на нејзе. Така мислам дека ќе успее, му проектирам таков успех поради спотот. Но, не знам, не сакам да се мешам у тоа, али мислам дека е поквалитетно, не знам. Не, да, али зборам за спотов као толку успешен ќе биде, толку милиони Па може таа да има. мона успе поише поради јакната со розово крзно. Има јакна со крзно и розова маечка. Ама, не. Као, добро, да, али, као, да, се надеваме зашто она си е успешна типка, супер Бомбон ќе артист е. бидеш, Давид, истата таа, како се вика, албанка. Умерда, дечи сон, љубав меѓу скот и краљица, сеќање за тебе још ме гања. Ми има Као ме дира песна во срце. Сечам Душек на вени. пот е боле, Е боле не знам. него палату таму и све тоа, да, на Реално, тие да, се лириксот е добар, да. Го сваќам Ќе се расплачам, тој нема. момент на она македонска Емоција. мизерија, кај што мораш да спиеш на пот со девојката. Имаш ли спиено на пот со девојка? Немам спиено. Боле да немаш спиено, само ако не сум ја таа прва. Али имам спиено на пот поради девојка. Океј, не. Ај вечер ќе спием. Добро, се извадим, океј. Те сакам. Те молам, многу е ладно, те молам, кичмата ме боли. Многу е заразно. Ќе ја пеам. Сериозно, нели е многу Ќе ја заразен пеам ритамов? песната кога ќе ми фати. Ние смо имали за злато, а злато мое, та, на, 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 у љубави злато. Ќе научам толку, толку. Ќе ја Не ја научам. знам, извини, као не ја научам. Ќе научиме прв пат ми е. Од трет пат ја знаеме цела песна, ти ја пеам, Добро, на рингтон ја ставам, се правам. Да, нема врска. Може да ја пуштам? Може. Увек ќе ти само твој, ние смо имали за злато. Девојче, девојче, која е да секоја направил песна за тебе, не му се скари на типов, молим те, чим мене ме трогнува, ќе трогне многу други типки, чувај си ја. Или ова само добар Чувај си маркетинг? го. Чувај си ја песнава за тебе. А. Типа се мења. Извини, брутално Тоа ти се сум, нели? женските, брат. Се веќе. Ќе им пишеш песна, ќе им направиш спот, ќе ја крстиш Не, Злато не, не, мое не, и ќе ти не. рече, Онда чувај си ја, треба име да чувај има. си ја песна, да. Извини, онда треба име да има Злато мое некоја, тогаш да, тогаш чувај си Па го и може се типот. вика Вака, може вака филмови Може им се прави. вика као брат Климентина. И кој рима ќе ја направи со Климентина? Не ме Нагазна интересира. мина? Не, па може Што? и тоа, шо? А што? Па што ќе биде Па тоа? сите така тоа рапери са тоа прават. Е, да бе, злато мое Климентина, те сакам, за Нагазна тебе би мина, нагазил, да. нагазна мина, Да, за да, тебе да. и би идел пешки усред зима, За тебе, еве сега пеам на бина. За тебе и дрога би Идам у зимал. трета брзина. Не бе, баце малце на рап ќе го свртиш. За тебе убацувам у рикверц од петта брзина, Е, са, дај детали, бе. за тебе ќе умрам, али од инат. За Климентина, бе, брат. Е, ако е замисли Климентина стварно се И вика. ако се Али вика- овој Давид може да е, пошто ти текнува сега од тие години, да ја праќа песнава на 100 други, дека а, ти си златото, аха, ти си златото, аха. Не бива така, тука у насловот да си ставиш девојката која е, инаку вака не можам да се релейтна, може ќе си Боле, фейк, може. Може од сите тие 100 ќе најдеш една што вреди, као. Марта беше 13. Чекајте малце. Ал злато моје дал би ти цели. Не среќам број, дали сум не среќам. Зашо уште збориш за тоа? Не можам. Доста ли ти беше што ме тепаше? Не те тепав. Зашто? Не ги лажи. Не е модар, видете колку е убав, нема ништо. Не. Да, ова го снимаме после 3 сати, као. Од кога ми помина тоа црвеното. Кога му стави пудра. Да. Не те тепам, не, не те тепам, стварно. Трауми од Те сакам. Марта. врската. Обеќал сам да ќу увек биди само твој. Срце куца јако, ал нема за шта. Живот иде даље, али не ќу. За да купио сам се, ал злато мене значи за да Сериозно, нели, многу ми е заразна песна. Јас уште ми се врти као рефренот на песнава цело време додека го слушам текстов на песнава. Јас сега го учам спотов каков е и гледам шо носи. Дури до таму сум, до степен одевни комбинација. Аха, ми се свиѓа најкапчето, кај да најдам најкапче. Пиши ми од кај ти е најкапчево, дај сега Он само има ти ли купено сакаш. све, као што можеш да слушнеш. Као Вложено има у спотов. Он има Има злато сега, Ама не, нема. има у текстот го има. Купио сум све. А, да, и тоа, да, Сада и тоа, имам све, нешто така. Да, ништо. Сеќаш. Врати си ја типката, пиши го името, насловот, има шанси поише. Не, стварно, добра ми е песнава многу. Добра е песната, али не ја пишува типката, ќе се заебеш што. Добро, окей. Или можда ќе се заебеш, не знам, не се разбира многу. Небитно, песнава е супер, од утре ја ставам на рингтон, какво утро, денес ја ставам на рингтон. Ќе видам што има уште друго, да си го доучам спотот, мислам, на лирик сум сега посветена. Нема те, а ја дал би баш се да вратим те. Ал злато моје, дал би ти цели живот свој. У љубов и радост, да ћу увек бити само твој. Yeah. И добро глуми. Се трудел. Мерцедес има. Ова е Мерцедес, ова е фар од Мерцедес. Знаеш што да вози, ко прво. Гледаш. Мислам, на што се потпера у поврзуваш со најмала рака. артистот. Да, реално. Знаем дека Мерцедес уште ќе вратам снимка. Уште кога ги видов тие двете долни светла, мали што се тие помошните, она денски светла што ги има. Се многу се разбира. Знаев, ама не ќе Мерцедеси. возборам. Ова е очигледно Мерцедес. Мене ми се свигаат многу експресиите на самиов автор, тоест на самиов дечко што ја изведува песнава, затоа што многу се посветува, као може да му ја видиш болката, радоста, љубовта Да, и све. Углавном. И тоа многу убаво изведено, као од почеток до крај ми се свига тој блед. Углавном ја го викам тоа го живее. Затоа што човек кога нешто збори, пример, флекса за, не знам, за Nike, за, не знам, за што и да е, за коли, за пички. Се приметува дека не го живее тоа. Затоа што едноставно го гледаш по ликот, го гледаш по потезиве, има као говорот на тело му кажува дека ова е он, дека ова е негова болка, дека ова е негова емоција и дека оваа музика е негов стил, дека ова не го прави затоа што сите го прават, туку затоа што он е во ова. Така. И се приметува тоа, мислам, го Многу е приметува. филмска последнава сцена со цигара, со Мерцедесов, многу убаво снимена, ми се свига како е све ова Да, направено. али ако сакате да бидете филмски, тоа не значи дека треба да пушите цигари. Мислам, Нормално, не е дека да, јас сложам, апсолутно. Многу сум против цигари, стварно. Исто, исто. Песнава беше реално за мене као оценка има 9,80. Не зближи повише Давид со песнава, љубовта Да, расте. после ова Неразделни сме сега. ќе се запишам ја на факултет. Да. До толку. Зашто? За да имаме за злато. Ау. Злато. И тоа е тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допадна и видеото и песната што се наоѓа во видео, што значи видеово и видеото во видеово и Видео песната сепшн. која што е со видео во ова видео што е со Песна песна и пичку, мати. Песно, песно. Се гледаме у наредно видео, не заборавајте да фолоунете и цело време ми е вака раката сега. Не заборавајте да фолоунете на Instagram @Стојан и да фолоунете Марта на Instagram @Стојан, нормално. Кој сега? Не бе, Марта_Девелич и така си. Да. И се гледаме у наредно видео. Сега јас идам злато.